Чудно. Ми се стори дека сето ова сепак беше сон. Но дефинитивно овој пат не беше сон. Или беше реалност. Тоа пак дојде. Ми подаде рака. Ми го покажа патот на картата. Сигурно излезете таму. Дали беше сон? Дали беше сон? Не ми се верува дека повторно истиот сон го сонев. Тоа ми се насмеа и ме праша што барам се уште тука. Какво прашање? Па јас не сум тука по моја волја, а уште по малку желба. Во сновите ми се случуваат чудни работи. Ако воопшто е чудно да се сонува исто нешто, без лик и тело, само глас и тоа секоја ноќ. Секој ден, секој затворање на очите. Постојано се обидува да ми го даде правецот. Излезот од просторот. Но секогаш кога треба да го даде конечниот одговор, секогаш го снемува. Сумнувам како трчам по врв од акведуктот. Те на едната страна, те на другата. Никако да ги поврзам нив, никако да ги поврзам световите, никако да успеам. А цевката за проток на водата се уште е тука. Празна. Со мистериозно ехо из нея. Работите се менуваат. Но јас и понатаму сум сам, заглавен, замислен. Минатиот пат тоа дојде и седна до мен. Ме праша што си викал. Му одговорив, не знам. Не знам. Не знам. Од некаде ми е познато името од промрморето. Ме погледна заинтересиран. Не знам како се викам, му одговорив. Не си го знам името. Не си го знаеш името. Се зачуди. Па ти се викаш. Се викаш. Целиот се напрекнав. И во нетрпение го очекував неговиот одговор. Таман да ми каже го снема. Го снема во негов стил. Едноставно се изгуби. И покрај се, јас пак сум сам. Цевкава е празна, дори и прекината на некој местност. Изреката памта реи тука како да не важи бриеки и овде дори и водата престанала да тече. Што ми на кого сум сгрешил повака да ме казвам. И така постојано се повторува истиот сон. А што друго ми останува, јавето сум да седнам да ги запишувам наставите и приказните на кои бев нем сведок. Да, да, нем сведок. Ехо во празна од историјата. Лајт мотив од некој посветло минато. Декор за спотови, филмски кадри, разни промоции и етикети. Останав заборавен од наследниците на моите градители. Сепак се уште имам верба и надеж. Зошто? Не прашувајте ме. Навистина не прашувајте ме. Можеби некогаш ќе го дознам одговорот. Можеби не. Може би да.